Вчера попладне во рамките на 17-тото вонредно коло во третата фудбалска лига Исток на стадионот Никола Мантов во Кочани се одигра дербито помеѓу Осогово и Овчеполе, кое заврши без победник 1:1. Први поведоа гостите од Свети Николе, кои започнаа надмокно да и го надиграат лидерот на табелата на неговиот стадион. Во второто полувреме Осоговци тргнаа поагресивно кон голот на Овчеполе и пред се благодарение на Паунов создадоа неколку добро организирани акции, загрозувајќи го притоа гостинскиот голман. По само 8 минути игра во вториот дел, еден невнимателен старт на гостинските одбранбени фудбалери, судијата го санкционираше со удар од 11 метри, кој Паунов го претвори во гол за израмнување. На другите надпревари во Делчево домакините ја совладаа екипата на Слога, а во Берово Рудар му одржа лекција по фудбал на малеш. Еве ги резултатите од 17-тото коло. Осогово Овчеполе 1:1, Брегалница сениори Слога 2:0, Малеш Рудар 1:5. Дуелот помеѓу Работник и Кежовица не се одигра.